После 50 години целосно се реконструираат санитарните чворови во основното општинско училиште Ванчо Прке во Делчево. Деновиве, интензивно се работи на реконструкцијата која содржи промена на водоводната инсталација, поставување нова санитарна опрема и плочки во сите 12 тоалети во училиштето. Инаку, основното општинско училиште Ванчо Прке е единственото училиште во Делчево, во кое сега се изградени и два тоалети за ученици со посебни потреби. Проектот за реконструкцијата е инвестиција на Министерството за образование и наука, а вредноста е 6 милиони и 600 илјади денари. Директорот на училиштето, Горан Велков, потенцираше дека градежните работи треба да завршат до крајот на овој месец. На стричките вециња и санитарните јази општо не се реновирани од самата градба на училиштето, тоа е 1972 година. Значи целосна санација имаме на одводот и доводот, целосна санација на керамичките плочки, целосна санација на таваните. Оваа реконструкција започна во октомври месец и ќе трае до крајот на март. Во тек се завршили се работи околу 60% од целата реконструкција. Остануваат уште три вециња назад. Се надеваме дека до крајот на овој месец ќе бидат завршени. Денес увид во завршните градежни работи направи и градоначалникот Горан Трајковски, кој истакна дека реализацијата на овој проект го решава горливиот проблем со санитарните јазли во училиштето, а значително се придонесува и за подобрување на хигиенските услови во училиштето. Со подобрување на временските услови ќе продолжи изградбата на енергетско ефикасната фасада на училиштето, што ќе донесе и голема заштеда на енергија и помалку трошоци за грејење на училиштето.